Градоначалникот беше на Телма и кажа дека он уствари нема магично стапче сега во март, како што рече, нели, во кампањата. Сега наеднаш нема магично стапче за нови автобуси, автобусите се крш, со сати се чека, не се знае кој стига, дал стига воопшто. Просто човек не може никако да смета на градски превоз. И една статистика имаше дека се помалку луѓе користат јавен градски превоз, бидејќи едноставно тоа не е никаков сервис. И сега пак е тој муабет за нови автобуси и сега нема, почекајте, нема да биде тоа март, нема магично стапче, добро, окей. Но наш муабетот ми е стално прават муабет за нови автобуси, а ко да е тоа некакво решение. Мислам, нови автобуси секако треба да се купуваат, бидејќи тие се амортизираат со текот на времето, но она за што никој не зборува, тоа е системот кој треба да се направи за да тоа функционира. За да имаш јавен градски превоз како што е во Виена и како што знаеш, каде што ти имаш временска една табла кога се поаѓа, кај, кога, кој стига и тоа е цел еден систем кој треба да се воспостави во градскиот јавен превоз, за кој никогаш никој не разговара. Е, нови автобуси ќе ги донесат и тие пак ќе дотреат, иако се организирани во јавното градско претпријатие на овој начин на кој се, повторно нема да се знае кога доаѓа автобус, дали ќе има автобус, и едноставно луѓето, мислам, стварно не можат да сметаат на таа работа. Нема јавен градски превоз.